голем дел од нашиот идентитет, од нашата историја, е содржана токму во нашата македонска поезија. Јазикот кој што е доволно голем и прекрасен за во него да живее небитнината на Ацо Шопов и неговата тишина, и кој што е доволно голем за во него да ја собере љубовта на Петре кон Дениција, е мојата единствена татковина, како што вели Блаже Конески. И со радост и благодарна сум што живеам во него и се надевам дека со овие наши песни успеваме барем малку да го подкрепиме во овие денови каде што е доведен во прашање од многу страни. Преку музиката сакаме да ѝ дадеме на некој начин ветар во едрата на македонската поезија. Затоа што мислиме дека сѐ уште е недоволно позната и сѐ уште младите не ја познаваат доволно. Особено затоа што е на англиски јазик, препеан е на англиски јазик, од четворица преведувачи направивме комбинација на текстот. И мислиме дека на тој начин ќе допре и до поширока публика, а и до помладите кои што сѐ повеќе комуницираат, јас би кажала, за жал, на англиски јазик. Од Ацо Шопов најпрво ја запознавав поезијата, а потоа, запознавајќи ја поезијата, почнав да дознавам многу, многу повеќе и за него. Многу малку знаеме за нашите вистински големци и великани, а тој бил еден навистина голем човек. Со секој свој атом ја има живеено и љубовта кон татковината, и борбата за слобода, и љубовта кон жената. Црно сонце за мене е темнина од која што извира целата светлина. Црно сонце е едноставно темнината во која што мора да се нурнеме, за да се најдеме себе си, да знаеме кои сме. Banished from both heaven and hell, banished. You black sun, Научив да зборувам преку пеење, а преку поезијата научив што значи да сакаш, што значи да сакаш некој друг човек, што значи да си ја сакаш татковината.